Расте извозот на стоки и услуги 7 месеци поред. Статистиката објави дека вкупната вредност на извозот од јануари до јули годинава достигна 2,43 милиарди евра, што е зголемување за 5,1% споредно со истиот период минатата година. Според статистичарите, во исто време увозот на стоки и услуги бележи раст од 3,9% на вкупно 3,42 милиарди евра. Купната вредност на трговската размена од почетокот на годината заклучно со крајот на јули пак достигна 5,85 милиарди евра и е поголема за 4,4%. За овој период трговскиот дефицит достигна нешто повеќе од 993 милиони евра. Ако се анализира статистиката, повторно ќе се потврди дека најголем двигател на растот на извозот се фабриките кои што работат во слободните зони. Гледано по производи во извозот во првите 7 месеци годинава, најголемо учество имаат катализаторите, проводници за палење на возила, авиони или бродови, кои што се произведуваат во фабриките кои што работат во Бунарџик, потоа следи фероникелот и облеката. Во увозот најмногу се застапени платината и легурите на платина, нафтените масла и електричната енергија. Податоците ги потврдува и директорот на дирекцијата за зони Виктор Мизо, според кој од почетокот на годината па до средината на август вкупната вредност на извозот од фабриките кои што работат во зоните надмина 1 милиарда евра и е за 20% повеќе споредено со истиот период минатата година. Според Мизо, ако се земе во предвид дека во 2015 година вкупниот извоз од зоните изнесуваше 1,5 милиарди евра, ова се одлични резултати. Очекува дека со најавите за проширување на капацитетите на дел од инвеститорите и зголемување на производството, за брзо време извозот да надмине на 2 милиарди евра. Ако споредиме она што значи колку компаниите извезли минатата година во споредба со оваа година, пред се најголема дополнителна контрибуција има направено освен Джонсон Мети, тука е и Джонсон Контролс во Штип, тука е и Ван Хул, кој драстично ги има зголемено производството, но од помала гледна точка компанијата Технохозе го има речиси дуплирано производството во минатата година, иако сме се уште не поминали целосни 8 месеци и нормално сите оние компании кои активно ја започнаа работата оваа година. Пред се тука би го спомнал Genterm, тука би го спомнал Key Safety Systems, тие ќе имаат дополнителна контрибуција каде што до крајот на годината, иако прогнозите беа зголемување на извозот некаде 10 максимум до 15%, сметам дека ќе успееме да извеземе и над 20% повеќе од минатата година. Според статистиката, во првите 7 месеци Македонија најмногу тргувала со Германија, Велика Британија, Србија, Грција и Италија.